Македонија е земја на езера и манастири. Езерата им ја одржувале физичката, а манастирите духовната култура на луѓето. Само во Охрид, познат како Словенски Ерусалим, постојат 365 цркви. Таму Свети Климент со својата дарба и ум го основа првиот словенски универзитет. Најстарите словенски текстови датираат од 12-тиот век, а во Ремек делата на сакралната архитектура ќе блеснат во византиската тишина уметничките дела на фрескосликарите Михајло и Евтихие. Ќе бидете фасцинирани од податокот дека во црквата Свети Пантелејмон е фреската Оплакувањето на Христа, насликана 140 години пред познатата слика на Ѓото Оплакување. Некои научници сметаат дека во таа фреска се кријат всушност корените на европската ренесанса.